Нов трактор со помош од државата доби земјоделецот Маријан Мишев од штипската приградска населба Стар Караорман. Од националната програма доби 1 милион и 200 илјади динари за да си купи трактор за обработка на неговата земја. Мишев е успешна приказна, а денеска средба со него оствари министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Николовски истакна дека во изминатите години се даваше шанса на секој апликант. Нема селекции. Лошата слика во земјоделството преку уцените, притисоците и селективноста во минатото ја испративме и оставивме во минатото. Земјоделецот денеска има верба во институциите и денеска заедно и партнерски градиме доверба и нови мерки. Знае дека секој има фер шанса доколку ги исполнува условите за секоја мерка која што ја ставаме на располагање. Затоа сме земја лидер во регионот во реализација на ИПАРД 2 програмата, која што започна во 2017 година и веќе е завршена, со над 2100 реализирани, исплатени и завршени договори. Во рамки на оваа програма се реализирани 2100 договори, а веќе се исплатени 63 милиони и 100 илјади евра кон самите апликанти. Нема ниту едно населено место во државата каде што нема да ја сретнете таблата на ИПАРД. ИПАРД програмата е важна поддршка на Европската Унија за земјоделците и значи развој и модернизација на земјоделството. И кога збориме за модернизација, нема модернизација и напредок без ИПАРД програмата. Преку овие инвестиции ги прошируваме преработувачките капацитети, отвараме нови развојни места, работни места, директно ја помагаме македонската економија. Прва земја сме во регионот која што е лидер во ИПАРД 2 програмата и прва земја сме корисничка на ИПАРД и во регионот која што на 1 септември 23-та година ја започна реализацијата на ИПАРД 3 програмата, за која што имаме дупло зголемен буџет. Николовски забележа дека преку оваа програма се прошируваат преработувачките капацитети, се отвараат нови работни места и директно се помага на македонската економија. Додава дека со ИПАРД 3 програмата во првиот јавен повик на земјоделците им стојат на располагање 30 милиони евра, а до нив се веќе доставени апликации кои се вредни над 90 милиони евра и, како што рече Николовски, се квалитетни, вистински апликации од самите земјоделци. При денешната посета на земјоделците во Штипскиот регион, истакна дека во наредните 4 години преку ИПАРД 3 програмата на располагање ќе имаат над 200 милиони евра.